Концептот за наше Куманово е од граѓаните и за граѓаните на општина Куманово. Ја почитуваме бројката и поддршката која што ја добивме во првиот круг, која што беше најмасовна и убедлива за нас како концепт и за мене како градоначалник. Продолжуваме во вториот круг и бараме поддршка од сите граѓани на општина Куманово, без разлика кој на која политичка опција и припаѓа, затоа што ова е опцијата која што работи од граѓаните и за граѓаните. Нашата цел од концептот за наше Куманово е да ја ставиме политиката и личните и политичките интереси на поединци кои што ги имаат узурпирано политичките субјекти во втор план, а да работиме исклучиво во интерес на граѓаните, за да може Куманово рамномерно да расте, да се развива и да се шири како еден модерен и урбан град. Затоа остро ги демантирам сите лажни обвинувања дека некој некого има разочарано или пак некој некого има предадено. Јас како кандидат за градоначалник се чувствувам горд што успеав заедно со мојот тим да ја освојам поддршката на наши кумановчани и ќе направиме сѐ во вториот круг таа поддршка да биде уште поубедлива, без разлика од која политичка партија или од која политичка опција ќе дојде поддршката.